Јас сум Ева Симов, имам 14 години и одам во девето одделение. Јас одбојка тренирам околу 4,5 години. Во одбојката најинтересно ми е тимската игра, тимската работа, соработуваме едни со други и ми се допаѓа. Сум учествувала во училишни натпревари, сме играле со останатите училишта од Центар и тоа беше голем предизвик за нас, но многу ни се допадна. Иако е малку тешко, но јас постигнувам сѐ и кој сака може да постигне. Планирам да продолжам со одбојка и се надевам ќе успеам. Училишните спортски клубови и воннаставните активности кои се одвиваат во нашето училиште, веќе четврта година поред активен е училишниот спортски клуб КИМ. Тој е составен од повеќе секции или спортови. Во моментов активни се спортските секции по фудбал, кошарка, одбојка и се надеваме ракомет понатаму. Покрај физичкото и здравствено образование во училиштето, кои децата посетуваат часови по физичко и здравствено образование, значи ние им нудиме можност на сите деца кои сакаат да бидат спортски активни и секако ги учиме и сакаме да бидат што поактивни во спортот, им ја даваме таа можност во нашиот училишен спортски клуб. Секако се пријавуваат тие по своја волја, но секогаш ги поттикнуваме да бидат поактивни во спортот, бидејќи спортот секако носи многу придобивки за нивното физичко здравје, за нивното ментално здравје, за социолошкиот аспект, секако другарувањето. Значи, има многу придобивки и од корист ќе биде секое дете, без разлика дали е талентирано или можеби не е толку талентирано, треба да има желба и ќе го добие вниманието од нас и од тренерите за било кој спорт. Секое дете кое спортува, наша цел е да два до три пати во неделата да има тренинг и кај децата секако желбата е многу голема, сето тоа да се заврши со еден натпревар неделно, каде што они ќе ги прикажат своите вештини кои што ги научиле на тренингот. Кај нив многу важно е да има натпревари, да има натпреварувачки дух и секако ги посетуваат и им ги организираме тие натпревари, како што се меѓуучилишните натпревари, на општинско ниво, на градско ниво, на државно ниво, активни сме сегдека. Имаме многу награди, не секоја генерација е секогаш успешна во некој спорт, се менуваат генерациите, се менуваат и успешноста во спортовите, така да најактивни сме секогаш на општинските натпревари, еве во општина Центар, секоја година активно учествуваме со четири спортови и секако гледаме и да им направиме и други натпревари со другите училишта во градот Скопје или пошироко. Јас сум Туана Хаџи, имам 11 години, шесто одделение сум. Јас тренирам одбојка околу 3 години и покрај училишните обврски јас постигнувам сѐ, и тренинзите, и училишните тестови, работи. Сакам да продолжам и многу убаво се чувствувам. Би препорачала да одат на одбојка, бидејќи е тоа многу убав спорт, ќе имаат многу друштво, тимска работа, натпревари, така. Здраво, јас сум Мирза Хајрединовиќ, учам во Свети Кирил и Методиј училиштето, имам 13 години и јас сум осмо-еден одделение. Јас тренирам 2,5 години кошарка. Од секогаш, од кога бев мал, гледав како други играат кошарка низ мало, и тоа ме инспирира. Покрај тренинзите, најзабавниот дел е кога се припремаме за турнирите. Турнирите за мене се најзабавен дел од кошаркарската сезона и процесот на тренирање кошарка. Прифаќаме нормално пораз и победа. Знаеме што е пораз, знаеме што е да изгубиме, учиме на нашите грешки. Дефинитивно, мислам дека требам да уште повеќе да ја учам кошарката, но исто повеќе да ја тренирам кошарката. Спортот значи здравје, среќа, социјализација, самодоверба, умешност во снаоѓање во работите кои ги носи и ситуациите кои ќе ги донесе животот понатаму, не е само моменталното спортување.